Ова што ние го збориме за скандалите, аферите, неисполнувањето на ветувањата, лажењето на народот и на граѓаните, го потврди денес на пресконференција со излегување од владата Арбен Таравари. Таравари денеска кажа. Кажа Таравари: ги разочаравте и ги излажавте граѓаните. Не ги исполнивте очекувањата, не ги исполнивте ветувањата. Таравари рече, не ни гледа дека постои можност да се променат работите на подобро. Токму тоа е она што ние го збориме и Таравари е целосно во право. Таравари направи одличен политички потек во овој момент. Затоа што ако некој сака да докаже дека навистина сака да биде во влада, која што сака нешто да промени и гледа дека таа влада не променува ништо, сега е моментот кога ти треба да излезеш за да покажеш дека ти навистина сакаш да промениш нешто. Си пробал со овие, гледаш не иде. Тргни се, излези. Инаку ќе си ги погребате партиите и политичките кариери. Таравари испадна поголем коректор од Максим Димитриевски. Арбен Таравари почна да губи рејтинг заради тоа што имаше големи ветувања коалицијата ВМРО-ДПМНЕ Влен, измени за 6 месеци и така натаму, децентрализација, ветува не знам какви фондови, ветува не знам еден куп други работи за народов кои што до сега нема абер да се почна да се прават. Ветува немешање у судство, ветува борба со криминал. Што од тоа до сега се случи? Ништо.